Во однос на лани, годинава се исплаќало многу помалку К15. Со вакви обвинувања и со поплаки за исплатени суми помали од законските, стотици работници побарале помош од Сдруженијето Гласен текстилец. Има многу поплаки од страна на вработени и од Штип, и од Источниот регион, па и од цела Македонија во врска исплатата на регресот за годишен одмор за 2018 година. Повеќе представки се од работници од текстилните, кожарските и чеварските фабрики, но има и такви од градежни компании и од колонијали и маркети. Освен оние кои побарале комплетна помош од Гласен текстилец, од Сдруженијето им нудат помош и на оние работници кои по стапката сакаат да си ја водат сами. Она што го правиме и што ќе го правиме и наредниот месец ќе бидат изготвувани барања и до оние работнички кои што сакаат сами да се упатат до трудовиот инспекторат, а ги има оваа година во поголем број, а и ние како здружение ќе поднесуваме представки до инспекторатот за труд во однос на исплатата таму каде што не е воопшто исплатено, а и таму каде што е исплатена помала сума од онаа која е загарантирана. Најмалку 100 представки од работници веќе се доставени до Државниот трудов инспекторат. Се евидентирани појави на неисплата на регрес за годишен одмор од страна на одредени компании. До главната дирекција на Државниот инспекторат за труд, како и до потрачните единици на инспекторатот до сега се пристигнати според информациите што ги имаме повеќе од 100 представки од страна на вработени во приватниот сектор, а кои се однесуваат во најголем дел. Од Државниот трудов инспекторат веќе започнаа контроли во фирмите за начинот на исплата на К15, кои ќе траат до крајот на февруари. Сите оние газди кои на работниците не им сплатиле регрес во висина од најмалку 9665 денари се соочуваат со глоба од 4000 евра.